Дали би седел во кафана со Димитар Апасиев? Да, би седел. Не мразам никого. Може би првото човек дома ми доаѓал, јас сум бил кај него дома. Ова, као кажу овде, значи, као 50-50. Да, кој? Дали некојаш би седел во кафана со Димитар Апасиев? Нема врска би седел, сега му се јавам. Жимите, сакаш би лајв да му се јавиме? Еден поинаков подкаст. Подкаст кој што ви го забрзува пулсот. Возбудата расте. Подкаст кој ќе ви ја открие вистината, а вие имате право на тоа. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, дами и господа, и на вас. Вие сте на YouTube каналот на Канал 77. Пројдеме се на радио во Македонија. Ете не повторно заедно со вас, Миро Кацаров и YouTube или подкастот на YouTube Вистина или не, или познатите ги ставаме детектор, веќе познати, по тоа што вистината ја откриваме, а вие имате право да ја знаете вистината. Еден многу поинаков подкаст, една поинаква приказна на YouTube сцената во Македонија. Секогаш нашата или нашиот, како да кажам, нашата цел е да ги запознаеме јавните личности од еден поинаков агол и да ги прашаме тоа што другите подкастери не можат да го дознаат или другите, како да кажам, водители, презентери или оние кои што работат подкаст на YouTube сцената во Македонија. Имавме политичари, имавме спортисти, имавме глумци, имавме пеачи, наред се адвокати. Јанаки Митровски, баш ми е мило што си тет-а-тет со мене во рубриката или во подкастот Вистина или не. Мене ми е мило малце во поинаков концепт, вака да сме тета-тета, да немаме мезеракија. Нели? Меѓу нас. Или да не си му емисија кај што треба да збори. За промена добро е, да. За промена добро. Единствена цел, пред да ти се јавам, знам дека и те како си интелигентен, дека си искрен, дека си откачен дечко пред се, но ми беше единствена цел да дознаам дали некогаш адвокатите ја кажуваат вистината и која е вистината и дали некогаш адвокатите биле стајани на детектор или полиграф за лаќи. Многу интересно, нели? Често кажуваме вистината ако мораме, меѓутоа во принцип у принцип не ставаат на полиграф и нема доказна вредност полиграфот, не се ни користи во суд, може да се користи во полициска поставка во согласно со странката, меѓутоа во главном не се користи на суд како доказ бидејќи не е валиден. Не е валиден, да, прво може да се изигра полиграфот. Може самото прашање да ве вознемири да покаже погрешно, така да затоа не се зима како валиден. Ке мене сето тоа го има и затоа многу пати баш Стојан Чагело, бидејќи има таа војничка дисциплина, човекот ги држаше рација вака 15-20 минути дека траеше подкастот или втората етапа од подкастот. И замисли, ни еднашка не успеа да го изиграти тоа што би рекол или да се вознемири, за да пулсот му се дигне или за да криват иде нагоре. И беше многу интересно. Ако не се лажам, беше и како реален, искрен, имавме одлични разговори со него, така да јавноста очекува тебе, а и публиката. Што ќе каже Јанаки Митровски или познатиот адвокат на полиграф, дали ќе успее да го изигра, дали ќе каже вистината, бидејќи имам интересни 20 прашања. Ако не е. Намаливме 5, пошто ми се брзаш. Зашто? Не, окей, мислам не за 5 сега тоа се... Спремен си? Спремен сум. Чудно е? Па не. Не? Не знам, може се чувствувам пријатно со тебе, бидејќи се знаеме, може ти да ти и целта вака да ме олабавиш. Да те опуштам напред. Да, па после да ме овако да ме зезнеш, меѓутоа да не е никаков проблем. Значи сме одговарале на незгодни прашања цел живот. Затоа што сите досега јавни личности кои што дојдоа и викаат, друже, значи да, многу е невообичаено, знаеш, сега пак ти местат некои работи кои што ти се страно тело. Не, види, немам никаков проблем со тоа, да видиме, ајде, ќе видиме како ќе помине, па ќе ти кажам после емисија. Одлично. Дами и господа, ние сме спремни. Адвокат Јанаки Митровски, ако не се лажам, во 6-та епизода на Вистина или не на Канал 77 YouTube-от. Лайк, subscribe, а ние се гледаме подоцна да ја дознаеме вистината.
Јанаки. Уште еднашка добро вечер. Сега вечер. сме во една нова улога. Интересно, не? Па, така, не вообичаено. Не ги мрде, Ајде, пошто се познава тука све. добро. Тоа малку потешко е, нели ми рекоа се не мрдање кај мене, малку потешко сум поживет, Ама знаеш зашто? Затоа Ама ќе што се многу потрудам. јако е. Види што ти се дешава со мрдање. потрудам. Така да ме Текно. покажувам. Па Добро. да. Ајде. Затоа што иде и на пулс и на body language и на се. Добро, дали може да почнеме Ајде. сконцентриран, фокусиран, спремен. Дали твоето име и презиме е Јанаки Митровски? Да. Затоа што и претходно кажавме, затоа што поради твоите обврски не се гледала емисијата, имаме анализирање нашите одговори од 30 секунди, Нема не. тоа што јас ти поставам под прашање, за да биде поинтересно ти ги одговораш, но Јанаки, а на кој си Јанаки? Јанаки сум на дедо ми, кој што се викаше Нако, и у принцип тоа е на татко ми идеја кога одел да ме пријави нели во управа за матрични книги на родени. Нако му било, пошто стариот 27-26 беше роден, му било не знам постаринско, па за да било као помодерно има изведеница Јанаки, инаку требало Нако оригинал да се. А Нако? Нако требало на Ептен хардкор. Да, е тер хардкор, човече. Не дека Јанаки не е, меѓутоа тоа е на татко ми, значи идеја да го малку модификува во Јанаки во 86. Идеме малку со поинтересни прашања, пошто беше моја идеја да идеме право. Онаму кај што најмногу сакам да те чепнам е тоа е, дали би прифатил да застапуваш голема политичка фигура? Да речеме, или од типот на Бранко Црвенковски или Никола Груевски? Па да. Зошто? Адвокатура не ми е хоби, ми е професија кој што првенствено се храни фамилија, второ, луѓето треба да знаат дека по кодекс на адвокатска етика, особено за, сега кога кажеш да застапуваш, не прецизиравме во кој дел, меѓутоа особено за кривични предмети, треба да имате исклучително добра причина за да одбиете предмет, во спротивно правите повреда на правите дисциплинска повреда, значи не е така едноставно. И трето, нормално, секој заслужува, секој има право на одбрана. Не, чекај, дали мислиш дека малце е шемичка да бидеш адвокат на Црвенковски и на Груевски? Не, на ниеден политичар не е шемичка, затоа што од моето искуство до сегашно, ова ги ти го кажам отворено, тие луѓе се најслабо плаќаат. Односно очекуваат адвокатот да им биде или без пари и воглавно ако си ги прател тие предмети, ги застапуваат адвокати од нивните партии кои што се добиле заслуги на овој или на друг начин и посредно или индиректно ги плаќаат. Така да не е шемичка, повеќето од моите колеги возвраќаат услуги на таков начин. Така да не е шема. Воглавном, освен кога се работи за сиромашна странка, адвокатура работи за пари. Добро, ете, не сум го знал тоа што кажа, интересен факт. Дали некојаш ти дошол клиент што си го гледал на вести и си помислил, аха, или опа, ова ќе биде интересен случај. Да, имало и такви случаи, 1-2. Да. Се анализира твојот одговор, 27 секунд 26. Кој? Можеме да кажеме Па, некој? Не име и презиме апсолутно, али било е доста популарен некој случај кој што го знаеме, доста. Беа пар, едниот е актуелен случај, нема да го зборувам, а другиот беше пред пар години доста. И си го гледаш на вести онака и ти доаѓа утре каде во канцеларија. Баш така. Јако. А ти веќе го гледаш прилогот на вести, гледаш што се случува, па го читаш предметот, така? Не си вршиме се што гледам на вести и в принцип и секој кој што ќе тоа им го кажувам на странките кога доаѓаат у канцеларија, особено кога се работи за кривично право и за обвинети луѓе, дека се што ми кажуваат земам со резерва, затоа што кога вие зборувате, сте прво пристрасен, зборувате, ја кажувате вашата страна на приказната, вашето гледиште, многу повеќе предметот кој ќе го раздам ќе ми кажат вие лично што ќе ми кажат. Добро, дали би застапувал некој познат инфлуенсер, иако знаеш дека секоја негова, нивна или нејзина изјава може да ти го промени правецот на случајот како во судница, така и во медиумите и во јавност. Да, би застапувал со тоа што би ти појаснил ако може. Апсолутно.
дека во принцип не дозволувам друг да го води предметот. Дел од колегите тоа го дозволуваат, бидејќи нели нормално странките плаќаат и не е допустиво за мене, не е професионално пред се да се дозволи странката да го води предметот. Во тој случај зашто му треба адвоката го знае сам да го работи предметот. Во принцип јас сега пред брзо време вратив доста лукративен предмет за мене кој што носеше значителни финансии, бидејќи странката се обидуваше да биде адвокат место адвокатот. Тоа не го толерирам затоа што на крајот на денот јас ќе сносам одговорност и очекувам да се остави јас да го работам предметот ако веќе ми е доверил. Значи сугестии читав на Google, го прашав ChatGPT, у принцип ниеден сериозен адвокат не би требало да ги прифати. Да, но при тоа прашањето ми беше тој е познат инфлуенс или инфлуенсер кој што го знаат Би луѓето. дал насоки дека сите изјави принципу што ќе сметаме за штетни ќе треба да се воздржи на крајот на денот на своја штета би работил и тоа треба да се разбере. Значи од самиот предмет, говориме кога сме во Не и судница, дозволуваш на клиентите да одговара. Не можам на никого да спречам физички, но- меѓутоа би советувал дека тоа би било штетно ако процениме дека е штетно. Дека не треба тој сам да дава изјави или таа. Да. Дали некој си добил комплимент за изглед или стил во момент кога треба да разговарате за парична казна, за затворска казна од страна на твој клиент? Например, да ти појаснам, ти кажува некој дека многу убаво сте облечени од синьори или дека си многу убав и згоден дечко, со тоа што сака да ти ја намали цената. Да, сум примил, меѓутоа тоа сигурно нема да ми ја намали цената, како да ти кажам. Си примал? Комплименти сум примал и критики, не бегам ни од едното ни од другото, зашто на крајот на денот сега немам 15 години, значи знам кој сум, што сум, колку вредам, знам и како изгледам. Кога бев млад, кога бев на почетокот, можеби повеќе паѓав унесвес на комплименти или повеќе при срце се зимав критики, сега сум прилично индиферентен, сам си ги давам најубавите комплименти, искрен да бидам. Моментално, како што можеш да приметиш, сум далеко од својата идеална форма, сум зголемена килажа на која што работам, па не работам, така да во тој дел. Меѓутоа дека тоа ќе ми влијае на било каков начин во однос на она што го преговараме околу финансите. Дали мислиш дека твојата адвокатска униформа ти дава позитивни поени кај спортивниот пол? Да, веројатно да, иако види, у принцип да отидеш во суд ќе видиш добро облечени луѓе од двата пола, и машки и женски, постојат доста средени адвокати, доста средени адвокатки. Во главном адвокатките најголем дел се супер средени, кај адвокативе можеме да бидеме малци по-кежуал дали дека сме машки, меѓутоа углавном и секако дека поубаво изгледа. Што да ти кажам? Добро, да. и пред се не само униформа, збориме на пример кога ќе се представиш, кога кажеш дека си адвокат, нели другото, а другата страна по другото доживува. И Не, тако види, беше. не, јас Беше барам- двосмислено Јас барам- прашањето. Ако е за спротивниот пол повеќе ценам по интелигентни особи, се ако некоја паѓа во несвест само поради тоа што сум адвокат, кај мене би било ред флег дека и не е баш интелигентна особа. Можете да бидете значи буквално и зидар и работник, можете да бидете милионер, не го прави тоа во главно човекот, а дали кај некои особи кои што не се толку интелигентни влијае, веројатно. Дали некојаш си знаел дека клиентот лаже, ама сепак си го застапува? Да. Ова најточно Например? го покаже. Види, не е наша работа да Зашто последен пат ти имат излажан? многу добро знам да проценам кога клиентот лаже, затоа што не само 16 Го познаш по очи, по говор на тело, по се, мимики? Не е само по види. Дътка? Не, никој не има толку парапсихолошки способности, па ќе ти кажам, предметот, самиот предмет кој ќе го видам и разгледам, многу повеќе ќе ми кажа од тоа било што ти ќе ми го кажеш. Затоа се што ќе ми каже клиентот ми е секундарно, од секундарно значење. Значи, многу ми е поважно да ги видам фактите на предметот, но една нешто треба да знаете дека пред поп и пред адвокат не се лаже, пред вашиот адвокат, значи И пред доктор. Едноставно сами и пред доктор, едноставно сами се лажете, а тоа неретко се случува. Дел од луѓето го прават од срам, дел Да. дел очекуваат да им верувате, што исто така не е нужно во мојата професија. Дали некојаш си посакал твој клиент да изгуби, но професионално си морал да го браниш? Па не, нека биде. Не си посакал. Не би било тоа нечесно од моја страна, не би посакал. Не сум посакал, не се сеќавам да сум посакал, верувам дека не.
Добро, гледам. Ова е 8 прашање, ќе многу ми ги мрдаш тоа речиште. Па сега тоа е, ако сакаш да го повториме. Не, супер, да, баш ме интересира ова прашање, како детекторот ќе изреагира и како ќе анализира, мислам дека беше 8, ќе го најдеме после, бидејќи така ни е нашата пракса и гледачите знаат, но и таков е компјутеров. На крајот ги детектираме одговорите. Да. Ја мислам, одма ги. Не. Добро. На крајот ги детектираме одговорите. Добро. Дали некогаш си рекол дека правото и правдата немаат врска едно со друго? Да. Повеќе пат. Зошто? И Зашто кога? имам доволно години живот и искуство и дека живеам во Република Македонија. Кога бев студент, многу сакав да работам кривично право, бидејќи работев во канцеларија. Ја одев на пракса уште од 16 годишно дете, тоа беше задолжително кај нас преку лето, меѓутоа во принцип работев во канцеларија која што имаше допирна точка со кривично право, буквално сам го изградив, да речеме, тој дел. Односно бев самоук, условно речено, и кога си студент си полн со идеали, ја сега пред 2 недели имав предавање на правен факултет и деца и ние вклучително на нивна возраст сме биле полни со идеали и во принцип сте се замислувале како ќе ги буткате обвиненијата и така натаму. Кога ќе почнете да работите, конкретно за Македонија сваќате дека па еве да трнеме од тоа дека обвинителот е ултра привилегиран, тоа влече долги години, значи недозволена симбиоза има меѓу обвинителството и судот, и факт е дека политички и финансиски могат да поминуваат на суд, тоа е непобитен факт кој поинаку кажува лажи. Дали некогаш си користел дупка во закон за да свртиш цел случај во твоја корист? Да, апсолутно. Тоа е најлегитимно на свет. Легитимно е? Апсолутно е легитимно. А како е наоѓаш таа дупка во закон? Секојаш ме интересира. Кепкаш, бараш, стварно наоѓаш дупка? Се што може да се искористи и што е во рамки на дозволеното, да не адвокатот не сме да прави кривични дела. Затоа што имаше например и обвиненија против мој колега за поднесување лажни докази, што е професионално недозволиво, но мимо тоа адвокат може да лежи затвор. Апсолутно. Мимо тоа апсолутно ќе сум користел дупки во закон. И адвокат што ќе ти каже со години искуство како мене дека не го правил тоа. А познаваш адвокат што има лежа на затвор? Да. Има такви во Македонија? Да, Сериозно? Да. Тоа за лажни докази. За лажни докази имаше за измама еден адвокат кој што лежеше за 80.000 евра измама за банка измама нешто. Стварно? Да. Преако. Дали си верил дека твој клиент е невин, а подоцна си дознал дека обратно? Не, воглавном добро знам дали се виновни или не се виновни, уште пред да излеземе на суд. Сигурно? Да сум верувал дека Е невин, добро, а подоцна си дознал дека тоа е обратно. мислам дека не. Во моментов са од илјадници предмети стварно не знам, но мислам дека не. Воглавном знам однапред, знам пред да излеземе на суд дали е виновен или не е виновен. Тоа нема ми смени ништо, да се разбереме, ние што сме кривичари, значи не го браниме Симон Трчевски. Работиме со луѓе кои што се можни сторители на кривични дела, така да не ми менува дали е виновен или не е виновен, колку год да ова ќе дојде на нож кај публиката и дека сме ние нели зинати за пари или дека све работиме, значи работата на адвокатот кој што практикува кривично право не е да биде фин или да брани само невини луѓе, зашто така би останале без работа. Дали некогаш си добил случај, а самиот не си верувал во исходот? Да, ми се случува. Сега среќа, сплетна околности, така е, добро. Да, се случува и така. Има случај. Тежок некој случај си добил? Па тежок беше. Да, не Да? беше лесен предмет. Таа пресуда ми стои на зид, неколку пресуди ми стои Стварно? на зид. Да, имам ставено на Си верувал дека нема да го слуша? 6 или 7 пресуди со кои што буквално джигер ми извадиле за да го истуркам тоа што сум зацртал дека треба да се истурка. А песимист или оптимист си којдеш на суд? Реално или реалист? Не Или сум од денот ни како, а? Не сум ни преголем оптимист. Тоа и мене мисли, јас сум, преголем да, јас сум песимист. исти, да. Не го кажам, но па не може секој ден бидеш оптимист, Да, не си не, луд, не. ни па песимист. Дали некогаш би прифатил да му бидеш адвокат на Боки 13?
убаво прашање, многу интересно прашање. Вака убаво прашање. Дали би прифатил? Не, затоа што јас и тој не би се сложувале. Не би се сложувале во мислам дека карактерот негов би бил проблем за мене да го прифатам, затоа што веројатно предпоставувам со резерва, не го познавам човекот интимно, дека би било од оние странки кои што сакаат тие да бидат адвокати, место адвокатите. И затоа мислам дека во тој инаку не би имал проблем. Мимо што ме ставал по подкаст или тоа воопшто, значи не верувам дека значи не ми мрднала влакно на главата. Меѓутоа мислам дека неговиот карактер да сака да доминира, а нема интелектуален капацитет за тоа, би било проблем за мене. Не. Не. Јас се зачудив како ти така некако ноншалантно изреагира за тој подкаст, но тоа си ти. Види, тоа ми го се возев за Грција, прв ми го прати првиот сосед до мене што живее. Да, го видовме сите. Или го видели ова. Сите го видов. После почна едно 100 луѓе ми го пратија Сите буквално го видов. странки, не знам што да му направиле, да сум го тужел. Би си пукал во глава во моментот кога би си дозволил од времето што го немам да го трошам на ликови како Бокитин, да ги тужам. Супер. Не, затоа што ефтина забава ќе види, не знаеш зашо, еве луѓето јавно искрено ќе ти го кажам и директно. Јас Луѓето наискрено знаат ќе ви дека кажам. ти збориш све и свашта, луѓето знаат дека немаш влакна на јазикот, луѓето те перципираат како човек кој што буквално знае да критикува и на Facebook, луѓето знаат дека збориш премногу бргу и дека интелигенцијата ти е на високо ниво и дека бргу ти тече мисла и така натаму и очекуваа едноставно парче да го направиш и ти кога Не. се повлече некако луѓето рекоа шо му е. Не, гледај сега да кажам, тоа е веројатно интенцијата на види ликови како не е само Бокитин, с него го има такви во етерот, живеат од скандал. У принцип, веројатно и тоа е интенцијата да мисли дека ме руга. Види, вади слики кои што сум ги ставал на Facebook, да сум сметал дека се несоодветни, не би ги ставал на социјални мрежи. И веројатно се очекуваше таква реакција од мене, меѓутоа пак ќе ти кажам, тој човек нема интелектуален капацитет мене да ме хендла. Тоа е тоа. Дали некој си бил сведок на кривично дело? Па да, кои собркајќи се рачунаат како кривично дело, да. Не, да, сум бил. Да, би рекол да. Кривичар си? И како ти се како адвокат се осеќа на место кога се случува кривично дело? Тоа е малку во поширок контекст треба да се објасни, например сега кога јас и ти се возиме во кола, еве например јас се враќав од Куманово со Бајле и пред нас се случи сообраќајка кај Изгейт, Да. со мотор удрија човек. И тоа е кривично дело, затоа што кај нас кога кажеш кривично дело, секогаш се очекува да е нешто многу сериозно. Тој човек ќе одговара по член Добро. 97, веројатно по 97 дека сторил сообраќајка која завршила со телесни повреди на одредено лице, ако не и потешко се надева мене. Не. Реално сум бил сведок и на други кривични дела, кога сум седал со странки кои што не се устучавале да си ја работата пред мене. Така. Добро, да. А нели сакаш, например, да се вратиме на првото? Нели сакаш да помогнеш на тие, еве ти си адвокат и гледаш дека ситуацијата излегува од контрола, а гледаш дека тој не е крив или другиот е виновен или обратно, па сакаш да му помогнеш, утре најдеш број и така натаму, јас сум адвокат, сведок бев и сакам ти помогнам. Не, ако се работи, види вака, ако се работи за таков тип на кривично дело, да не знам, некого претепаат и да би се явил како сведок, не ми е. Тоа, не ми е како никаков света, проблем. тоа. Затоа ти кажам, во малку поширок контекст да го објасниме, затоа што кај нас само тоа се смета за кривично дело. И сега да идеш да ми ги избушиш гумите, тоа е кривично дело, само што се гони по приватна кривична тужба. Дали би седал во кафана со Димитар Апасиев? Сум седал во кафана со. Дали би? Да, би седал, не мразам никого. Може би прво тој човек дома ми доаѓал, јас сум бил кај него дома. Релативно блиски сме биле, не сме биле ние супер блиски, затоа што со тој човек со никој не е супер близок, тоа се должи на неговиот карактер. Би седал во кафана, да, немам никаков проблем, особено па за во кафеана, баш немам никаков проблем. И сум бил на пиво, на са класична кафана, не се сеќавам баш, меѓутоа сум бил на пиво со него, на кафиња такви работи и би седал и виднина, немам никаков проблем. Не мразам никој, така сум воспитуван, затоа сум и многу благодарен на моите родители. Знаев дека ќе ме прашуваш за него, затоа што кога
Бев на прошлата емисија, ме прашуваше за него и знаев ова прашање, го очекував. Дали некој ти нудел пари да потплатиш судија или обвинител? Да, ми нуделе пари да потплатам судија и обвинител и тоа неретко се случува да недовербата во судството кај луѓето го чини своето да сметаат дека се може да се плати. Од мене лично никој не побарал пари, нити јас сум дал пари, затоа што веројатно тоа што го говориш дека знаат луѓето дека немам влакно на јазик, никој не би се осмелил на таква позиција да бара нешто, ниту пак имам потреба да се компромитирам во оваа фаза од мојата кариера како етаблиран човек со 7 вработени, со солидна адвокатска канцеларија, да се компромитирам на таков начин. Еве сега ќе ти кажам дека минатата недела побараат ако нешто од мене. Читале одреден новинар, екс-новинар, дека некоја судика земала пари, како што ние имаме сега предмет, и барањето беше, јас сакам да подмитам, што нормално категорично го одбив, едноставно не работам на таков начин, но тоа воопшто не е ретко кој што Знаеш, луѓето мислат дека со пари можат се да купат. Види, Па макар корупција, кеш корупција, далеко од тоа дека нема, јас не сум бил сведок лично, но нормално не сум ни наивен. Меѓутоа, ти тврдам дека политичката корупција е многу посериозна од кеш корупцијата. И во главном корупција треба да се бара во повисоките судови и обвинителства. Дали мислиш дека марихуаната е порок? Па да, е порок, може да биде порок. Кога студиравме, многу конзумиравме канабис, значи зборам многу, што е тотално не би го препорачал на никој, затоа што е контрапродуктивно. А ако вие сте во фаза да конзумирате по 10 джоинти дневно, нити ефект имате, приглуп ќе бидете во, значи тоа е факт. Сега види, многу луѓе со мене не се согласуваат, ја тврдам дека канабисот те прави да си мрзоволен, што нити се премишно, нити се за работа. И кога ќе дојдеш ти во таа фаза, са можеби тоа е прифатливо, се си има свое време. Прифатливо е да кога си студент тоа да го правиш, меѓутоа јас например немав проблем, функционира во смисла на тоа во 8:15 бев во читалната на правен факултет. Учевме дока 1:30, обавезно чуревме еден филјан на факултет, кај што е супер, нема полиција, нема никој. Сидев дома, ручав, одмарав и во 5 часот повторно бев во градска библиотека Браќа Младеновци, па можеби навечер. Меѓутоа за викенди као тоа беше од јутро до сутра со филјанчиња. Скоро 4 години активно не конзумирам канабис, многу ретко ептен да ми се погоди, затоа што прво на килажа ми сметаше. И второ, те тера благо да јадеш. Да. И обемот на обврски не ми дозволува така, да. Така. Дали би застапувал или дали би застанал во одбрана на серијски убиец? Да би застанал, затоа види, секој е невин дека не се докаже спротивното, но да не се крием позади таа флоскула, дури да имам во себе создадено мислење дека е виновен, дека да би застанал. Дали сте задоволни од развојот на вашата адвокатска кариера? Апсолутно да. Ова ако ти покаже дека не е точно, значи лаже полиграфот као. Не може ова да покаже. Види, многу сум горделив човек сум, сите сме помалку, нели не е вистина некој кој говори дека не, но сум задоволен од својата адвокатска кариера, со тоа што морам да ти послушам дека во последната година малку имам криза на идентитет во смисла на тоа да сум ја човек кој што бара предизвици. Имам некој план да се насмерам преку малку поинаква гранка на правото, а тоа е да работам фудбалско право, меѓутоа за тоа бидејќи со нашата лиценца може да се застапува секаде во свет, затоа што константно барам предизвици, кај нас и пазарот мал и луѓето се тие, меѓутоа апсолутно дека сум задоволен од развојот на мојата адвокатска. Дали верувате дека секој човек заслужува втора шанса? Да. Тоа го говорам секогаш кога давам завршни зборови, кога виси затвор. Вие се завршни прашања апропо. Завршни прашања са апропо. Секогаш кога сум давал завршни зборови, кога се работи за човек кој што првпат се суди, а му виси, значи има сериозна можност да добие казна затвор, го говорам тоа. Дискутабилно е колку се заслужува трета шанса. Тоа треба да се цени во самиот склоп на околности, меѓутоа дека втора шанса секој заслужува апсолутно. Да би бил на местото на судијата, кажи тебе. Дали би му верувал
на Јанаки Митровски? Како обвинет или како адвокат? Како адвокат. Како адвокат? Да. Реално. Не од следнава причина. Кај нас, па ќе појаснам, сега ќе ти кажам зашто. Кај нас, за жал, она што го говорам, ултра привилегираната позиција на обвинителот. Кај нас има и проблем со презумпција на невиност. Презумпција на невиност не е само ви да го кажете дека секој е невин доека. Кај нас има проблем да во добар дел од судиите однапред. Едноставно самото обвинение за нив е доволен доказ дека самото тоа што е на обвинителот тука за него е доволен доказ дека обвинетиот е виновен и тоа е сериозен проблем. Добар дел од прашањата, меѓу првите прашања кои ќе влезете во судница е дали ќе признавате вина, што е само по себе проблем. Тие тоа го правдаат со фактот демек да знаеме кој записник да го отвориме, кој терк на записник, а од еден до друг терк е као 30 секунди да изгубиме. И за крај последно прашање, дали му веруваш на обвинителниот акт за пулс во Кочани? Не. Зошто? Некоја ќе кажам, не значи дека не верувам дека добар дел од обвинетите или дел од обвинетите се криви како црн ѓавол. Туку, ова сум го говорил повеќе пати, не му верувам затоа што не е возможно, и секој што има 2 грама памет, работи кривично право го знае, и од професор до адвокат, па и обвинители го знаат, дека не може да се со извршителство на таков начин да се докажува. Таму е проблем што се оди со едно исто кривично дело за сите, не може да се докаже каузална врска, затоа што многу добро знаат од обвинителство дека таму постојат и други дела, типот несовесно работење, подкуп и така натаму, но тие дела се застарени, па сега за да се смири јавноста се оди со себе. Машината ги детектираше твоите одговори. Добро. А лажам ли на некој? Чекај се. Лажам на повеќето речи. Да, се враќаме назад после нашиот препознатлив джингл. Еј, Џани. Види се, како да ти објаснам дека тоа што го кажуваш дека правенствено кога дое тука како пажна угал, ти вика дали си Јанаки Митровски, ти вика да, дека е точно. Дека е, дали твоето име и презиме Јанаки, ти вика труфул. Значи, има по стадиуми као, има многу точно, малку точно. Па не, нема, али ти покажува труфул. Добро. Сега, добро. Многу интересно тоа кај што детекторот ја детектираше твојата лага или не ја кажа вистината на прашањето дека дали прифатил да стапаш голема политичка фигура, да речеме Црвенковски или Груевски. Види, можеби ја имам предрасуди према таков тип на луѓе, имам анимозитет према политичари, можеби тоа подсвесно сега ми стои. Во главном немам проблем, а можеби би имал проблем сам со себе, но пак би ги застапувал, така да добре. Така, апсолутно. Ќе прифатиме дека да. така. Например, дали некојаш ти дошол клиент што се огледал на весици и помисли покажа труфул. Значи се кажала вистината. И сега да идеме на оние неточни. Ајде. Кажува дека вистината не ја кажуваш на ново интересно. Да, на 8-то кај што ја кажав, дали некој си посакал твојот клиент да изгуби, но презама мораш да го одбраниш. Дали види, ја почнеш. Жими се, најмило, жими се. Не, слушај ме. Жими мајка. Не, тука пошто прашањето беше нејасно. Не, прашањето е сега, гледај. Не да ти покажам. Абе, добро ти верувам, готово така. Не го ни разбирам ова да ти го толкувам за да ти кажам дали. Ама не, лај горе си пишува, гледаш. Како? Лај. Аха, окей. Гледај, за прво прашањето е малце нејасно. Абе како нејасно? Дали сум сакал да изгуби, ама покрај тоа сум го ти не ми го ни постави така, ама Ти си паметен, не треба ти го на тебе како на мија да го објаснувам дома Треба да ми прашањето. го прецизираш. Меѓутоа гледај се, ирелевантно е дали ја го сакам човек. Јас сум застапал луѓе што не ги сакам и персонално. Ама не, нешто те изнервира. Во текот на вашето действување, во текот на вашето работа, кажеш по на крај изгуби. Нема тоа да влијае на степенот на мојата ангажираност. И да не го сакам и да го ме нервира. 50% од нив ме нервираат, ако така гледаш Така? Така. Ова, као кажу овде, значи, као 50-50, За? Кој? дали некојаш би седел во кафана со Димитар Пасиев? Нема врска ми се, сега му се јавам. Жими, дето, сакаш ли лајв да му се јавиме? Сакаш ли лајв да му се јавиме? Сакам да му се јавим. Ајде, сега Ајде, му се да. јавам. Ама нема да крене. Нема да крене, Нема да дај, крене, да. најма дали дупот ќе му твори. Значи, тоа кажа дали некојаш би седел во Па кафана, не тоа знаме као, зашо 50, као 50. underterminated, разбираш? Као не Да, може да одвори да, дали. да, Па не да, знам, да. ја мислам дека би седал, ама сега не ги иде. Интересна работа, Да, жими добро све, си ги склопило жими све. реално. Добро. Така да сума сумарум мислам дека Јанаки ја кажа вистината Значи и само едно ми дава дека сум лај. Две, Кој е чекај до второто? крајот.
Аха. Првото беше, нели па првото го прочитавме која лај. Првото беше за ова демек подсвесно сакам некој да изгуби ако сум го мразел. И за Бранко Црвенковски и за Никола Груевски. А, така, да. Па добра бе, 2-20 за адвокат се прва. Еве ти рака. Го помина полиграфот, браво Јанаки. Да. Браво. Опа. Браво, истина, гледаш. Така да, верувам дека ќе бидеш реален и искрен. Ми треба такви луѓе затоа што народот сака да знае вистината, сака да ни поинакви подкасти, да ги слушне прашањата од страната моја, ни одговорите вие како ќе одговорите на вакви интересни не секојдневни прашања. Види, другар си ми искрено со резерва која ми се јави за концептот, со резерва прифатив. Сите до сега 6-7 да, гости. меѓутоа добар ти е концептов. Факт е дека не е најоригинален на свет, дека веројатно од негде виден, меѓутоа за македонски услови е супер, ништо страшно, у принцип коректен си, во смисла не е сега, бар за мене не е сега поинтата са чекуша да му се преноси угликот и прашањата ти беа супер концепирани, така да не гледам зашто некој би се устручавал да дое на подкаст. Ти благодарам што ја прифати поканата, уште многу години да не биеш дел од адвокатската фела, нели народно кажано. Да ми се чуваш, да си бидеш тоа што си ти, затоа што си уникатен и затоа луѓето и те бараат и те почитуваат. А вам, драги мои, ви посакувам да останете на YouTube каналот на Канал 77. Ако немаме ништо на YouTube каналот, бидете на фреквенциите на Радио Канал 77, бидејќи бројен радио национално во Македонија или само хитови. Лайк, сабскрајб, се гледаме наредната недела со наши нови гости, нови прашања, нови очекувања на пулсот, нови деактивирања, нови интересни одговори. Ве поздравувам до следно видување. Чао.